Со 50 милиони евра ќе се модернизира македонското земјоделство. Планирана е изградба на откупно дистрибутивни центри во Струмице и во Ресен, а во Скопје ќе биде изградена земјоделско-прехранбена платформа. Исто така ќе се работи на зајакнување на капацитетите за ИПРТ, креирање на систем за отстранување на нуспроизводи од животинско потекло и обуки за земјоделците. Најголем дел од средствата, или 46 милиони евра, се обезбедени од Светска банка, а 4 милиони евра се грант од Европската комисија. Проектот е дел од 4-годишната рамка за соработка со Светска банка, за што неодамна е потпишан договор. И содржи огромна развојна компонента за земјоделството со сериозен позитивен импакт врз вкупната домашна економија. Проектот предвидува неколку компоненти, од кои најзначајни за земјоделците е компонентата промовирање на конкурентноста во земјоделскиот сектор, со вкупна вредност од 32 милиони евра, кој опфаќа изградба на земјоделско-прехранбена платформа во Скопје, откупно-дистрибутивни центри за земјоделски производи во Струмица и Ресен, како и зголемување на пристапот до советодавни услуги за земјоделските производители и агробизнис секторот. Земјоделско-прехранбената платформа во Скопје, што ќе ги покрие и Полошкиот и Кумановскиот регион, ќе содржи откупно-дистрибутивен центар, современи суви магазини, ладилници со перформанци кои досега не постојат во нашата држава, како и посебен технички центар, кој ќе содржи станица за чистење и дезинфекција на камиони, помошна опрема за пречистителна станица и станица за рециклирање на отпад. Според министерот за земјоделство Ријанет Ходжа, најголемо значење за земјоделците ќе има првата компонента од проектот, за која ќе бидат издвоени 32 милиони евра, во кои влегуваат изградбата на откупно дистрибутивните центри, земјоделската прехранбена платформа, како и зголемување на пристапот до советодавни услуги за земјоделските производители и агробизнис секторот. Со инвестицијата во изградба на откупно дистрибутивни центри во Ресен и Струмица ќе се решат многу сегашни проблеми и ќе постигнеме многу големо подобрување, како што е подобрување на снабдувањето со безбедни и стандардизирани производи од свежа храна, полесен пристап на локалните производители до пазарот, ќе се надмине проблемот со складирање и чување на земјоделските производи од најголемите производни региони на овош и зеленчук, како што се Преспанскиот и Струмичкиот регион, што ќе придонесе кон стандардизирано производство во големи количини и комерцијализација на домашен и меѓународен пазар. Исто така, планирано е да се изгради и фабрика за нос производи од животинско потекло. Средствата од Светска банка се добиени под поволни услови со рок на отплата од 12 години, со вклучен грейс период од 4 години и со каматна стапка од 6 месечен Евробор, зголемен за фиксен распон, која во моментот изнесува 0,1%.